Леле, леле, леле. Кај сте, бе, драга бандо? Спремни? Кој знит какви сме? Сега ќе видиме. Милица е спремна. Изврте, изврте, се загреа, се задиша, застана. Еве, сега во вода ќе влезе тоа. Онадеше, чинеше, праеше. Онадеше. Јепа, Нитро Цвај, епизода 9. А, спремен ми е овај пат, братучет. Хиколче. Не, не, не те заеба. А, добро, добро. Се. До кога бе вака бе, брат? До кога вака? Значи, човек да не може пофалба да даде. Мислам, не може тоа, брат, само ова ја кочит Македонија. Или нашава држава, кој како што милува. На збунка им е фатена нашава држава цело време, вакви ко мене. Не бе, сега се плашиш, си мислиш се дека е предизборна кампања и зато ништо она не ми вервиш на зборот и се мораш да преиспиташ. Јас му викам, одлично, минатиот пат го хейтав, не чинеше. Сега му викам, браво, братучет, пак не чинело. Не знам како да не знам позадинава шо ти е, може да ќе сакаш да ти асфалтирам, да ти бетонирам нешто. Па како? Бе, го. Сега такво е време, во, демокрација. Да, да сме вака цела година, ехе, Шведска ќе бевме. Но, тоа се други за сега веќе само шведска маса. Да. И стол. Шведска маса, ама празна. Што сакаш, земи си. Најубо е. Замисли си и земи си. Јас то секогаш го кажувам, например, кога ќе правиме муабети општо, например, за власи, за тие работи. Најисплатлива инвестиција за влав, знаеш што е? Најскап 3D телевизор да земите. И кој ќе имаш слава, покани ги дома, му пушташ 24 Kitchen, му даваш 3D наочари и викаш, повелете, послужете се. Прејако. Само преводот не го чепкајте. Да, преводот ве молам, остајте го, од комшијава го зедов назаем, треба да му го вратам. Ти текиња пер. Каков старт, Кај си бе, братучет, бе, од кога се немаме видено? Од претходната? Од осма. Ле, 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 ле. Да, бе, да, осма. Дали добиваш некакви коментари за ова што ни се дешават, за овој спектакл, за овој подкаст наречен За почеток, одма, Владче Шефон да го поздравиме. Владче Шефон мораме да го поздравиме, во секоја епизода го поздравуваме, а пошто тој најажурно, нели, впрочем, не следи и не бустат со коментари. И овај не бустат многу од Скопје со линеарна алгебра, ама Лука. YouTube Лука? Да. Е, јас не знаев, на пример. Е, па не знаеш, Ultimate Survival, Поздрав до фановите, еве, до тие што не следат. И има уште еден што не следат, што рече, Николче, за тебе се мисли, да не ги мешаме работиве. Повелете. Ти си супер, ама Брачедов не ти го биват, како што бев бе? Кој ќе ги памти 3000 коментари се, не да, еден, не еден сега, да го да, како домус, нешто такво, демек како домус ти стои. Еј. Дали те гибна коментарот? Не. Нормално. Да беше конкретен, на пример, ќелјав си, јас ќе му речев, еј, супер, имаш изострен вид. Добро, тоа е факт. Значи, да, ту го гледаш, значи, приметиш што се дешава од пред тебе, вака, многу глуп си, метафорички. Да. Deep shit коментари. Барав литература, чекај да видам овде, в сообраќајна отворив, нигде не пишеше, на пример, спецификација. Брачедов дека е ко домуси и шо значи тоа? Зашти така? Со оглед на буџетот со кој што располага овој подкаст, а е многу. И со оглед на кастингот што го направивме за, нели, да, за човек кој што ќе ми се придружи во ова патешествие, мислам дека најдоброто го избравме. Не знам, праксава ќе покажи. Ќе покажи. Дали се осеќаш како најдобриот избор за овој подкаст? Да. Значи, јас не чинам, очигледно. Не знам зошто ме земате, брат, уште. Не знам зошто ме земате. Сега... Не, сега ќе ти вратам кој што рече. Јас пред некој ден добив коментар од едно чедо, го заборавив, имаше некој, не знам, никнејм со сите специјални символи, со не знам со шо, ми рече, конечно свати дека се брукаш на YouTube сцената. Така ти рече? А јас не бев свесен дека сум сватил. Гледај сега. Касни, имаш, значи, публика, брат, кој што ти е чекор пред тебе се. Не чекор, 100 чекори пред тебе се. И ти може да уште немаш сватено, ама тоа имат сватено. Така да, тоа е тоа, брат. Што ти рече? Ми рече, конечно свати дека се брукаш на YouTube сцената. А ти како За друго видео, не за подкастот. Не, не, а кој За не се нервирај беше видеото. Аха, а ти некаков симптом, се удри во некој ќош и тоа него му даде шлагворт. Не, театар, тоа секогаш, вика, брат, така? Еве, конкретно со тоа шоу, кое што, by the way, наскоро ќе продолжи, нач, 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 нач. Неш, секогаш имаше проблем затоа што самиов наслов ти кажвит. Не се нервирај. И зниш кој ќе влетат некои што така прилично се нервираат, шубе му е. И не ој треба од тава. Ти теквит. Исто е ко, не знам, на диета да си да збучиш шест хамбургери. Истото ти е тоа, на пример. Не знам баш дали е истото, ама така. Добро, после хамбургерите си на диета. Да, реално. Си, на толку одма прејадено. Да, секогаш од кога ќе направиш кикс, после си го поштоваш. Да. Знаеш што размислував во последно време? Многу ме бендиса тој методот што ми кажуваше ти како правиш рестрикција на вечер за ова. За храна? За храна и за тие сладки. И мене ми текна сега да го кажам, неле, телепатски влегнување. Е, не, гледај, Ај, бе, прва речете тема. После дек сме глупи, не сваќаме ништо. Ај. Слободно речете. Речете, да. Браво, Не. ама му шмркнав, но Гледаш? Ајде светлава и јас се растеквам. А, бе, Или ме растажвет рефлекториве, ако ги смениме на црвено, пак ко порка ќе дојде тептен. Многу ќе биде temptation тогаш, муабетот. Се растеквам. За храна, на пример, диети храна. си поштовет луѓе, праат, неверницава моја, пошто не ми се верви со што све се храни. Али Со шо, на пример, бе, брат, стално спомниш и ми било шуве да те од прашам. сабајле, на пример, не, Рече од вечер внимават на исхраната, така? Многу, многу, Ајде да многу. видиме како внимават. Од вечер стават во јогурт семе Синапово. Синапово. Не знам какво е. И Добро. тоа сабајле како буст му идело. Добро, од лен. Валјда, не знам. Не знам. За мене е леп, Тоа со колбаси, компир, морков, а ово измеѓу не ги разбирам подкатегорииве, искрен Добро, сум само. Добро. После, на пример, некакво смути, шејкче, не, внатре, не знам, знам. Спанаќ, на пример, морков, јаболко на сето тоа. И го имам пробано и сега колку и да сум против, убав вкус има. Мало е шашавит, ама има некој вкус. И те бустви тоа место, не можеш да го правам сега да ги мелям на секој, касни го, испаси го, го што треба и ти. И кога ќе збучиш смути со спанаќе внатре, тоа има да те држи од сега до Мава, последно до 3. 3 минути. О, дури Дали не, сакаш не си челиндж да си дајме за ова недела? Сакаш Со челиндж да си исхрана? дајме со исхрана? Ме, Си не ми. за? По ајде шо? А? Ајде бе. Си за? Да. Не на мора. колбаси само. Не. Да. Ам са тоа е челиндж. И кога Не е дојме- челиндж да гладувам. Ќе дојме овде следната недела да капит вака од микрофонов. Зборвиш и вака товат на маст да лета. Овде да, не, да, не да. белон овде, од овде празен и од овде во колбаси на онаа рскавица да Да се не собира. проверит за холестерол, кој ќе те боцнит во рачето, иглата да се стопит. Да се До тој момент да биде тоа Ам на тоа е буквално челиндж. Да хухниш врата, на пример, ако ти прави од што ќе си до таа мера замастен, само да и хухниш вака направиш. Само да да ја почне да се подмачкаш. отвара. Да. Одма да направи кој што прави и, и, Со ладна дестилација. Само и хухаш и прави и, и. Да, Добро е, добро е. Не, Ама мислев, таков челиндж. мислев на здрава исхрана да видиме и после да видиме што ќе ни се дешават. Ама очигледно не си инспириран за таков Ако направиме некој челиндж на спанаќ, 10-та епизода ќе ја снимаме како онај во материјалот што го имаш, онај нутриционистон. Молим те, долови го. Онај што не може Тој. што не може да постои од неухрането, тој. Со она што влегви сабајле на утринска и прави и еден позади платен од студио, ваков голем Го подкрева. Знаеш, Го држи. ко на Том и Џери, само рацеве му се гледа, тој горе не, и го држи вака. Толку утро вакво стои, ти ова ќе го прашат, како треба да се храниме? Па треба да се... Но ќе се земе во едно и ето, со две лајчиња и се конзумира внимателно, да не претеруваме. Ле, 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 ле. Е, дали сакаш таква епизода да снимаме? Тој ребро да види изложено вака, на пример, во супермаркет, само да го опулит ребро, но толку што е неухрането и ќе се заситит. Да. Само да го видит, не да пробат да каснит. Да, е, и дали ти сакаш таков подкаст ние епизода 10 да ја снимаме? Не, брат, епизода сакам. Море, треба сме напукани ние овдека со ребра, со да брстаме овде, валјда нема да е проблем. Да мљацкаш на микрофонот. Ја загубивме женската публика сега, готово. Не. Е, сега за женската публика, јас имам рецепт. Ајде. Тоа што го правевме муабет. Е, така. Навечер негде, не знам, 12-1 сатот ме. Не, дозволи да те запрашам. Господин Никола Братучет, која е вашата тајна на вашиот прекрасен изглед? Мајка и татка. Нема друг рецепт. И тоа го заклучват шпајзот и не можам да влезам дури и да сакам. Или ме врзват запарно дома. И ако си забранам, на пример, да речам, на некој тоа му успеват, не јадам сега, или со договор со себе речи, ако ме не јадам, то кај мене конфликт, на пример, прави. Не може не јадам. На фрижидерон да му речам, кој си ти мене, мртов предмет, пример, да ми забраниш мене. И му влегувам и со си врата го јадам. И одам, на пример, ќе ме удри нека. Значи, муабетов чисто за да појасниме, на пример, ако сакаш да збучиш кременадла во 12:30 навечер или хамбургер, да, ти не му викаш на организмов не можит, така? Му викам можит. Значи обратно. Обратно. О, reverse psychology. Да, модерна, како се вика, демократски му пристапувам. Комбинација од сите наши политички партии што може најдобро да се извети, окей. Ќе изроварам сегде в кујна кај што може и кај што не може. Она од бисквити ги бројам колку има. Ко во шаржер ги редит. Спремен е за рафал, да напред. Да. Сегде до кај што може да се отвори висачи, мали висачи, тањири да се избројат се, не јадам, опашката в гаси си на спиење. А значи оиш и како ласица вака, да, викаш, да, да, да. Ух, сега. Врелна, во фрижидер, горе-долу смрзнато, зимници, се што може да се провери, јас се провервам. А одам, на пример, со идејава, ќе станам од кревет во пиџами, небитно, ќе одам да видам шо имат. Зашто е битно? Шо имат? Не дали ќе јаеш, него шо има. И ќе го изгледаш, да, вака, аха, и ти потечат лиги си, да. И што си викаш? Дур одам натаму, викам, да, одам да јадам. Значи, агримент имаш во тебе. Аха. Кој ќе ош бензин, на пример, и мозокот веќе мислит на друга проблематика. Не, се фокусират на храна. Аха, и одам добро. Да јадам, разбираш? Добро. Е, сега не знам кој сет во кабливе тука има, на пример, јас го отварам фрижидеров, гледам. Не чепкам, не со чепкање, со гледање само. Ко нутриционистов. Look but don't touch. И вака гледам сегде, аха, добро, отварам таму, отварам таму. Сегде кај што може да се отвори в кујна, шо има сегде за отварање, таму отварам. И после тоа, ништо, си одам. Аха, си гледаш и ќе речеш само, добро. Да, баш така. Добро. И продолжи. И си одам. И толку. И мозоков остане вака. Да. И немаат контрааргумент. Не ти викат, на пример, не, тој. Не му забранив, ојдовме да видиме. Внатрешниот глас не ти викат, о, нема. Уште се, само уште вечерва. Да. Само уште вечерва. Е, еднаш месечно, на пример, ми се дешават, ама мислам дека тој, ако го некој ако го фати овај мајава, ако ја фати ваква, дош, некој пат слегвам долу. Еднаш месечно. Да, слегвам и јадам стварно, ма со брстање, со све. Ама еднаш месечно или на 2 месеци ми се случви тоа. Со брстање. Абе со све, дури што значи може. Брстање, објасни ми. Брстање со прсти. А со да земиш вака. Грабиш во суштина. Аха, да. Добро. Окей. И ќе си знае да ми и ништо. И шо после? И ништо. И му викаш после, сега задоволен си? Не. Пичка ти матер. Не, зашто му викам пичка ти матер, ќе да повратам. Комплексно овде има нешто што се дешава. Не може така само со натенане треба. Многу ми беше. Ако му функционира на некого, можеме заедно да оправиме. Многу ми беше интересно машинец како ги преживуваат овие, да речам, базични секојдневни проблеми. Машински инженер, заш сигурно ти мораш да смислиш она целиов Еден процес, целиов workflow, што би се Рецептов рекла. дојде природно, зошто? Затоа што конституцијава мене, ноѕеве ми се слаби ко, е, вака. Ко пенкало во предизборна кампања. Да, не, левава ми е позаебана, е, без капаче, левава ми е без капаче, вака, нагоре има тело и рацеве исто ми се слаби. И кој ќе си го видам, на пример, силуетава, ќе застанам вака пред огледало, ноџиња и стомак некако иде, не, вака, вака, и си викам, или треба да се забодам, да го исечам овај овде, или треба да превземам нешто друго. И превзедов. А дали си имаш замарано вака, на пример, да речиш сега имат сајла да се направам, да се спремам за налето, неверницава кој ќе ме видит да подзинит? Не, не, мислам, редовно. Природно ми иде да си, она, да се имам здебелено, не знам, сега 150 кила се направам, не ми се десило во животов, за да ми влези тоа во мајндсетов, ама ќе ми излези, ќе заборам. Одреден период ќе јадам, јадам, ќе се видам и, оп, чекај, батулец. И влегвит одма ова. Значи, методов бркат работа. Да. Јас си викав, тоа е тотално обратно од она што сме научени. На пример, обратно, обично си викаш, е, сега морам ова да го направам. Е, сега не знам, пример, морам да не јадам или да не знам. Така? Ова е обратно. И обратно во има заслуга. Кој ќе седам некај кревето, викам, ништо не јадев, не сум нервозен, не сум нафурано, на збеснат во главата, зашто кој ќе си забраниш, ко на дете да му забраниш нешто. Душата ќе ти истаи. Да. Посебно ако е, не знам, 2-3 години. Тоа го пробвам сега, сега тоа го пробвам. Значи, со нинџиве по дома нешто ќе запнат и сам викам, да бе, можит. Ама одма. Да. Например, тато ми се јадет 75 чоколади, можит? Аха. И толку. Толку е. Не, и немаат време за да му се докомплицира животов. Разбираш? Уште пред да посакат му викаш, да, да, супер. И нормално не му давам. 75 не му давам. Не, заш утре ќе бидам возрасен и можда и не можда, туку сигурно како што е тргната работа и склеротичен и ќе сакат пејбек да ми направат, ко во претходната епизода Зоки Поки што се одмазди на Треба да се пазит, море. Родител, цртичка, старател. Ќе ми речет, види ме во забиве каков сум, каква сум, зашто аш ко ти барав 75 чоколади ми ги даваше. И јас ќе му речам, па нели ти сакаш? И ќе ми рече, да, ама требаше да речиш не, да бидеш одговорен родител. И зато, брат, мораш така, стратешки. Оштро и на прва. И јас така со мене, исто, со тригодишново дете во мене, така си правам. Тато може? Да. Све? Да. И, ам кога? Ево, сега. Сега за сега. За 5 минути. Оу, јакичко. Прочитав. Знаеш шо? Аха. Ми се чини методов требит. Не, имам две имиња. Едново е малце клише и знам дека феминистки одма ќе Ќе се запале. Се, да, нема да ги бендисат. Пошто ова е метод на, не е на одлагање, туку, знаеш, на така да не го исполниш тоа што си го рекол. Добро. Ми звучеше така на прва што ми дојде од на филм што имам гледано некаде. Пуси метод да го наречиме, ама гледаш не е то то. Абе има тежина сега, реално. Има она, ама не, и затоа, знаеш, реков за сите да се задоволни, да е мир на сите. Она, сите да се спокојни, Да се спокојни. Да го викаме цвик метод. Ти се свиѓат? Може бе? Цвик метод. Цвик метод. Може. Цела програма со братучет ќе направиме Да. и за само 5 долари ќе можеш све Да гладуваш. Знаеш кој оние што се на Инстаграм, еве следи ја ова програма, ќе видиш што ќе ти се деси во животов. Да. Ништо нема ти се деси во животот, тоа ќе го гарантираме. Си за? Може бе? Готово. Цвик, Цвик метод. Метод ќе трај, ама сега треба да е нешто различно од сиве стандардни, на пример овие челенџиве се по 30 дена. Ние ќе го направиме 24 дена и 5 сати. Брат, не ти треба 30 дена, ти треба тие 15 минути да ги издржиш реално. Ама дур не ти Дур влези да во ти навика. се деси нешто друго. Убо, 15 минути е Кризава челенџов не на трај ден. 30 дена, брат. Е, да, тоа Не е си војна. на, не си на хероин во животов, па сега 30 дена вака да се... Добро бе, Ти текви? 15 минути. Кризава е кога ќе се вратиш, пример, си излегол, не знам, си излегол низ град, се враќаш дома во 100 сатот и овде револуција се дешава. А сапорт на телефон ќе смени или Животињава не? барат. На пример, во 4 на некој му се пријави да рече: SOS линија. Коле, што да правам, бе, брат? SOS линија, батулец. Ти го прашаш, абе, кај си? Поскали сум море. Речи да. Слегувам, да. Речи да и замини. Речи да и замини. Да. Ми се јајт, речи ти се јајт. Да. Да. И замини. Аха. Гледај, цвик метод. Ќе ни пропадне. Не, треба нешто да со бустање. Можеш сега, демек, ми се јајт. Дали си сигурен дека ти се јајт? Одма mindfuck. Мене нека ме праша сред бел ден, здраво, сигурен си? Ја ќе се збунам. Брат, гледаш дека имате такви ранливи категории ко мене. Во денешно време ништо не можеш да си сигурен, бе, братучет. Само си мислам да не имат side effects, ова требеше прво да го пробаме јас и ти. Не е пробано, еве резултати. Ама брат, сега ти, види, ти имаш психа на машински инженер. Не е. Ај за почеток сите инженери. О, повик направи, братуче. Да, јавен. Сите што се инженери, пробајте го методов. И кажете. И кажете кој ќе преживее. Ако успеат, значи тоа после ќе одиме на техничари. Глата им чади тие за да го завршат проектов. Неблаго, све најмило. Дали во такви услови си му даваш на душичето? Во какви? Кога треба да стигнеш некој дедлайн. Отпосле? Не, не, на пример си во процес, нешто имаш некаков, работиш на некаков проект. Добро. И сега, за да стигнеш, се што ќе ти посакат организмот му даваш за да се бусташ, за да стигнеш. Не. За да можеш да не спиеш, на пример. Не, напротив. Напротив, кој ќе си гладен си многу похиперактивен. Поќе си можеш да се фокусираш. Да, особено 30 дена, ако немаш ништо каснато, има си хиперактивен. Да. Не, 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 не. Како јојо. Во нормална некоја граница, кој ќе треба да се. Значи, ајде, ете, пред настап ти јаеш? Не. Заш? Заш еднаш ја направив таа грешка и после збучивме со Жура по еден бургер олкав вака со сланини, со кајмаци, со се најмило. Да. И после на средина греалка. А да кажеш нешто, панчлајнов и само вака ти браш. Хе, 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 бу, хе, бу, разбираш? Абе воздух да не можеш да Е, па истото е. Да се нацепаш, а да се брзаш и гледај сега кој контраефект. Ем се брзаш, ем ти горит и од друга страна си ти се дреми, ти се спие. Имат момент тако. Тоа е ако возиш такси, на пример, да се напукаш кој што треба, ти треба пештани некој. Не, уште побрзо, брза помош ако возиш. И не дај Боже се дешава, ти ја возиш, ама ти се дреми. Ќе стигнеме, бе, полека. Колбаси некој вриет во тебе. Брат, то си викав side effects нешто, ќе имат сигурно од ова. Не требаше можда да избрзаме. Не, со не избрзаме. Не е проверено, немој да го проверите дома на своја рака. Заш бегај да не ослабит некој 10 кила за две недели, после ќе не тужит. Мене. Ќе речат, дечки, шо ми направивте, јас сакав 3 кила да ослабам, ослабив 10, сега изгледам преубо, излегвам и вака како штуки на мене се лепат, вака. Да не можам в град да излезам. Хаштаг проклети да бидете. Замисли толку да му направиш на некого, еј, да успеет до таа мера методов, само со психа и да се Немаш оформи никаков влог, да. И да се, и после тоа такви side она ефекти. На таја психа, еден тек два пати на ден да окрениш, за 20 дена раце ќе крениш, море. Зашто ти овдека така, сега комплетен си, спремен си. Сега следно ти требит сета таа енергија само да ја насочиш, да крениш малце, не знам, мускулна маса, не ги знам поимиве, не знам ништо значи мускулна маса, претпоставувам. Маса, ваква некоја да. Мускулна. Маса со мускули на нејзе. Вака ако наредиш Не мускули знаеш, ти овдека, знаеш маса по забрзување, тоа Да. е јасно. Мускули, ако наредиш, ова е мускулна маса. И, ама озбилно, и малце да земиш, да креваш, не знам, се склекче некој, ово, оно, фиксно се правиш звер. А? Ете side effect. Или И тој side да не го effect друг, знаеш што може да биде од овој, од цвик методов? На пример, не знам, да ја побараш за жена, сега е модерно тоа, не знам дали пратиш што се дешаваат. Пратам. Сега ако немаш комплетна она стори на Инстаграм како сето тоа се случило и мора да е шо позабегано и шо поспектакуларно. Памти ја мислава, ќе правиме муабет за тоа следно. Значи, замисли, цвик методов толку да ти е влезен во подсвеста, што ти ојш и таму кај што ќе е пред матичаров, кој ќе ти речи, Дали ти, дотичен, ја земаш филјан, филјан цура за жена и ти викаш да. И си заминуваш едноставно. Никому ништо. Не со скандали, со расправање. Само да. И ова од што така си навикнат, овие вака да останат, да не знаат кој што му се десило попрво. Добро, ме не рече не. Така да, рече, да се рачуна. Не рече не. Ова на совозачко со тебе, дали ќе ја земиш? Да речеш да. И да му ја И да ја крениш рачната. И да се замениш. Па? Не знам, јас се чувствувам дека имам кикс направено во поглед на тоа прашање. Остана до крај? Не. Машки? Не само тоа, брат, не знам. Ја побарав за жена, не беше спектакуларно, не беше на Facebook, не беше на аматерски, со срам. Срам ти беше? Не ми е, дури не ми е, сега чудно се осеќам, празно. Не знам. Абе, избрза, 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 бе, абе, Коле. Се чувствувам, абе, премногу обично. Зошто така да се чувствувам, бе, братучет? Не знам, па не си модерен. Не. Модерен си. Не си Да, бе, модерен. Така ми викаш, само колку поубо да ми е. Не знам, требеше нешто, на пример. Ама заш не праша некој, море? Требеше. Заш не изгугла? Денеска да одиш да си го избришиш после тоа, треба да изгуглаш, малце барем. Сега ќе ми го чува, знаеш како заложник се осеќам на таа ситуација. Ќе ми го чува то, ќе ми го памтит и ништо не ми викат сега за сега. И во моментот нешто кој ќе не ја бендисат, ова го предосеќам. Ќе ми речи: "Да, Никола, ама ти тогаш не ме запроси баш спектакуларно." На стан, така. Не. Нешто обично Ко да беше. Немам заслужено. Ако ме сакаше, ќе одеше, ќе станеше члан партија, небитно на која, на некоја. Да, де. И за време на митинг ќе ме гушнеше со знамето на Македонија, ќе застанеше на сред пешачки и ќе ми речеше дали ти Ама пешачкиов да е на Бали негде онам. Пешачкиов да е со се, она, како се викат, обезбеден, цвеќа, со ограничен сообраќај, со да пиши таму транспаренти, Македонија ќе ја спасиме или не знам таму што пишат, појма немам за и то и што е модерно. Сега да го направиш нема да е тоа, така? Нема веќе деца од кога дојдоја и јубилеи и не. Најспектакуларен начин кој е да запросиш некоја? Имаш Најспектакуларен? размислувано на таа длабока филозофска тема? Нема, од Чекоштина сум јас, за просвењево. Како ги запросвите Чекоштина? Не, ќе клекниш и речиш сакана моја Со мотика најдрага. По гла ја маваш и таја дур се свести дома е. Врзана, запарно, Тоа е. пример. Ам сега. Не сте такви во Чекоштина, бе. Не. Тоа е. Сите двајца што сме во Чекоштина. На многу романтичен начин. Со музиче, со сентиш Само се правите јаки од Чекоштина, многу сте внатрешно, Двајца, да. внатрешно, како да речам, Ние двајца и емотивни. Ацо. Мачкана. Многу емотивни. Е, стално јак се правиш, хардкор демек ние од Чекоштина, а види мачево како го згрижа. А, имаш нешто, а кајш Не, како против тежа на муабетов? Не. Е па. Затоа и јас сакав со тебе да разговарам по повод ова Пред некој ден филозофска тема. Да ти кажам што прочитав. Ајде. Треба да видам како се викаше Линда Елерби. Ја знае се, викат, значи, треба да се смеете во скролање. Некој пост имаше, треба да се смеете секој ден, како, нели, нема сега, мора да го прочитам. Викат, значи, цитирам. Линда Елерби. Во овој свет, добро време за смеа е секогаш кога можете. Кога не можеш да се смееш, Коле, кажи, молим те. Кога ќе кивниш. Ете. Во тој момент не можеш да се смееш. Линда, Паралелно не можеш и да кивниш, ова научно во НАСА го има докажано. Не можеш паралелно да се смееш и да кивниш. Не можеш. Ќе имат благ застој, како Или со или да Или со затворени очи да Сега кивнеш. Карикирам, лоша глума беше ова, мислам, што друго од мене да се очекува, но... О, Господе. Или, на пример, не можеш истовремено, да ме извините вака што ќе речам, ама да кивниш и да прдниш, не можеш истовремено. Или со отворени Мора очи. Едно да е милисекунда покасно. Значи, или ќе биде ких трт, или трт ких. Тоа е ко натапани, трт ких. Или да се поврзани едно со друго. Зависни, не, зависни едно од друго. Ти се има случајно да го направиш паралелно. Да ти се собери долу на вентил, не, не, не паралелно. На вентил да, уствари па не бе, па паралелно е. На вентил долу да ти се собери, а да не смееш да го направиш нешто, заш факт е дека не можеш сегде дојдеш да се распрдаваш ко она и да кивнеш, ама дури киваш да мора вентилов да се отвори. Ама невозможно е. Заш треба контратежа, како да речам. Разбираш, за топчево да скокни треба тврда подлога. Значи мора да има два Добро, малку. Сигурно е едно во Да направиш, убрзано. Да, разбираш. Сигурно е едно во убрзано. Зато ти реков или ќе е трт ких или ких трт. Да. И на пример друга ситуација е кога можеш да се смееш, а не треба. Значи сега ставаме услов. Кога на сите можеш да им се има десено на гробишта или погреб е нешто. Секогаш се случува, дури ми се чини дека несвесен момент е, затоа што сите се срекни дека уште се живи. Не знам, не е докажано ова, нека не бидите од мене. Да, духов чекат во Секогаш, брат, кој ќе помини првиот шок на ова, и посебно ако не ти е нормално толку близок тој што влегол в катастар, Или не си ти? Или да. Да, браво. Интересно размислуваш, ми се допаѓа. Кинематско. Секогаш, значи, се случува да од таја шокантна атмосфера некоја збучит виц, да речит, кој што седите, пушите нешто, правите муабети, ова, Пола она. плачет, пола се смее. Еле, се сеќавам, вака му беше, така му беше, и туку ќе речит, ко онај вицон. Го знаеш? Леле. Леле. Мене панични напади ме фаќат. Плаче, се превртве тука. И јас си ќутам, неверница ова кутрава до мене застаната и само викат: "Молим те, не сега." Јас викам: "Шо? Шо не сега?" Затоа што знаат каков дебил. И шо правиш во тие моменти? Многу, многу мисли ми идат. Попов, на пример, пејт и мафтат со она, тоа е она се вика темјан, и си викам, замисли, на пример, да му се скинит на и поглед да го земит на кандидатов и колку awkward ситуација ќе настани, или да му се раскопчат мантијана. Значи, процент да му се раскопчат мантијава е многу мал. Ама си викам, заш не во моментов не се деси? Или ќе читам по гробојне некакви, ама сите читат. Значи сите, затоа Да, в камера. Преуба сите тема, читат. Зборуваше до пред 30 секунди За смеење. за смеење, Ама сакам кога да го, можеш да го се поврзиме. смееш. Да, и да. одма најдовме еден прекрасен, значи, Некој ќе искоментират на ова, ќе каде речи, што, нели, не, Никола, ти ова, она. На сите му се. Ај, не мора да е погреб. Нека е нешто кај шо ете, Па ево и венчавка да е, брат. Да, да. Може да се насмееш реално? Абе, можеш, ама не е баш Можеш моментот. Само, знаеш кога можеш? Кој ќе го поставит прашањено, ти чие презиме, на зетов обично ќе знаеш, многу шерети прашања има, темплејтов таков е, и ќе речит само, а ти чие презиме ќе го земиш, твоето или нејзиното? Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Така тие, значи, нели, Цитираш. Во матично цитирам, се смеат, сум го преживеал тој момент. Сум го преживеал и така остана врежан во мојата, нели, подсвест, да речем. Сега да ти е криво. И тогаш ти можеш да се насмееш, ако си еден од гостиве. Ако си зетот, нема да ти е баш пресмешно, ќе речиш само: "О, Господе, да заврши побрзо ова и да бегаме." Ма, да ми да. Разбираш? Да. А ако си дел од гостите, во тој момент единствено е логично да направиш само ха-ха и толку. Дури и ова премногу е. Смешен. Значи, таја кој ќе речит или тој матичаров кој ќе речит, а ти чие презиме ќе го земаш, братучет? Твоето или, блага пауза, нејзиното? И ова е, и само во гостиве дозволено е она олимписка мера за тоа, да се насмееш е само олку. Е, гледаш, дури не се ни слушна. Не се ни слушна, се накажа. Е, само толку, само. Види, ако го држам, ако го држам 20 Ако се насмееш, тоа ми беше поентата. Ако се насмееш претходно, ова дур читат. А сега ќе се чита законот за брак и за семејство. Во семејната заедница, мажот и жената се еднакви, ти да направиш. Гледај колку е чудно. За друго се смеам. Не, оди објасни се после. Разбираш? Жената треба да се грижи за мажот. Гледај колку е, гледај колку е она. Сватов однесе со вила, Да. ако немат вила, со вила ќе те набоди. Мажот треба да и помага доколку таа е болна. Гледај колку е неубо. Значи, не можеш. Разбираш? Во продавница да влезеш. Во продавница да влезеш. И, на пример, да ти рече, повелете, да се насмееш. Замисли, еве. Колку е глупо. Леле, шо имам да споделам. Леле, Господи. Е, гледај колку е. Леле, шо имам да споделам ново. Во Или, на пример, на бензинска да влезеш. На бензинска, да влезеш на бензинска. Оиш на бензинска, застанвиш, значи, немат Никола Тодоровски на бензинска, е да влезеш. Застанвиш на бензинска, а ти речи, шо користи количево, шо да туриме? И ти пример му викаш, дизел. Ова последно, во овие последни 2 минути шо го кажвиш, јас го прам. Знаеш од шо? Од незгодно. Мојава неверница, па за ова можда ме хеклат некои 2 месеци и пред некој ден истото го направи. Заш, ќе видиш некој комшија што не ти е многу близок и заслужи да му речеш здраво комшија. Значи, и тој не ти е комшија ако не ти е близок. Не толку близок. Под комшија се подразбира да живеат блиску до тебе. Немој, добро, братуче, само викаш здраво, не мора да го лапаш. Да ти е комшија некој од Никарагва. Да. Али сакам да речам, викаш здраво комшија, тој ти вика здраво комшија, се разминвите и да се брзаш, ќе речеш само здраво комшија, тој ти вика здраво коле и Или само ќе му речеш, еп, како е? Да. Ама тоа е така. Тоа е тоа. Имат комуникација и однос. Однос. Е. Тако е. А мене кој ќе ме фати незгодно, то смеењето и шо правите? Озбилно тоа го правам. Знаеш колку дебилно звучи, ти отпосле ќе Значи, застанам. Значи, ти Ова е вистина. А, затоа ова ти има. Пред неколку дена беше, неверницава ме искина, ме искина, ми викат, добро бе, можеш да сватиш, јас веќе готово, јас сакам она да земам камен и да си го извам оково, да вака да си изна. Шо правите? Те вели, здраво комши! Здраво комши, шо прави? Што правите? Ако може некој да ми го објасни тоа, Па ти дијагнозава, како да го излечам. Гледај, со мене никогаш така немаш направено. Не се сеќавам. Не се острчавам. Не, не, чекај, ќе видиш. Ај по телефон, баш кој ќе се јавиш, кој ќе речеш, братуче, ова нешо, ја ќе видиш. Не го имаш приметено. Сега, ми се заканви сега, гледај го. Не, не, ќе видиш дека не го имаш само приметено. Значи, логични се примериве што ги дадов. Многу. За сега ми текна, викам, чекај сега, што правиме муабет и ко ми текна. Што правите? Замисли некој така те направи, ќе си речеш ти, ова е дегенерик или има Турет синдром. А сакам да имам Турет синдром на еден викенд. Баш така да можам да се смеам, да негде на венчање, на некоја венчавка и да му рече дали ти, јас да се паѓам од смеење, да му рече со документи. Гледај, значи, типкава во право е. Значи, единствен момент кај што е логично да се смееш е кој ќе ти каже некој смешка. Така? Да. Или як не ти иде. Каква филозофија кажав. Бо, браво. Ова, не требаше да ја кажеш, ќе искористат се. Ама не, стварно, иначе ако е, ако се смееш така, ако секој момент од животот го користиш, секој момент каде што можеш, го користиш за смеење, е чудно, брат. Ти може ќе живееш 100 години и пресреќен, ама сите ќе мислат дека си ненормален. Шо е поубо, бе, братуче, да живееш 150 години да си мислат дека си Вентиливе да ти попустат? Да, да. Или, на пример, не знам, 45 години, ама да речет, ау, стабилен. Браво. Со оглед на тоа што пола моја фамилија не верви дека имам факултет завршено, мене ми е супер вака. Несериозен е, сум. Јас со шо А зошто не верват? Што се десило се? Имаш покажано во животов или? Не бе, па не знам, не знам како ме доживуват, како не, не, ко лјангач, знаеш како било, е. Добро е. Јас може да ќе ја кажам равенкава за спас на светов уште 7000 Која е равенката за спас на Реков светот? Можда, не реков. 7 билиони години и јас на пример можам да ја кажам таја и да Добро. Да, сакаш не ти се јаде нешто? Покри се, Како? да не настиниш. Ти што викаш? Како сте дома? Сеа овдека решавам, не знам, равенка со 17. Бернулиева равенка ја решив, не знам. Бернудиева. Да, Бернулиева равенка. Шо е Кај за тоа? машинциве е позната. Е, па, Па, еве да. за глумциве не е позната. Бернудиева. Не, ле, Бернулиева. Бернулиева. Да, да. Равенка. Да. Повели. Енергетска равенка е, значи за биланс На во состојба. хидраулика, во хидраулика ја имаме сметан, ама ќе досадва многу со глупи информации. Молим те, интересно ми е. Сега само да се сетам поубо како беше, значи Бернулиева равенка имаш Ќе искористам ова, ќе речам на сопругава кој ќе ме налјутит за нешто, ќе речам, значи, комплицирана си, жено, како Бернулиева равенка. Сите конфликти ќе запрат. Да. После Може. тој ќе си легниме, ќе се И тоа ќе се мислите. Да, Шо ќе беше рече, сега? Шо му се дешава, Кај бе, на беше? човеков? Нека појде два-три пати в Да. паб, малце нека се освежи. Бернулиева равенка. Енергија на влез да е еднаква на енергија на излез. И од тоа, од Брат, една ова ми е непозната многу, не знам, многу сексуал ми звучи. Е, ај, па. Многу е Кој ќе хидраулика. кој ќе клецаш да речеш, Хидраулика. чекај да видам. У, Ама, види, види, види. Еве, поврзи ја, молим те, поврзи ја со сексуал. Зошто? Зашто во Бернулиева равенка да имаш на влез, имаш притисок, врз земјино забрзување по густина на течност, плюс, О, е. дозволи, плюс брзина, врз Мора да е врз. Да, да. Земјино забрзување по густина, ро по ге, и плюс Ро по ге. Да, да, да. И, Звучи чекај, како порно глумец од Италија, Не, не, некој. Бернули има направено равенка не само за енергетска пресметка, има направено равенка за порнич. Бернулие, замисли, Бернулиева равенка, да. име не на порно, туку на некоја, она, еротика, некој таков филм. Се, притисок, се, влез, Бернулиева излез. равенка. Па тоа е. Да е еднакво, значи да ако речеме дека со 1, P1 врз ро G плюс Z1 врз ро G плюс не знам само уште на крајов, валјда беше Значи, не А знам врз дали ро Г. приметивте, P1 врз ро по Г. Притисок, брзина и не можам да се сетам последно, ама пази, тоа еднакво треба да е на истиве параметри, само на излез. Тоа е се обележи со 2. Тоа може да е сопругава. Односно, сечива сопруга. Ти да си кецов, значи, твојов притисок по густина, по влажност. И хидраулика. Да е еднакво на P2 врз ро G плюс Z2. Гледаш, двојка сегде има. P2 врз ро по G2 и Z2. А Г И сега- е точкава. И сега, ако притисок... Леле, Бернули шо има направено, господе. Ој, ако не му имат на тој Бернули, тој фраерот, У секс да му има текната. За време на клецање. Да, да. Кај шо прави, викале таму, не знам шо, таа се Леле, колку смеела. ме притисна. Таа се смеела, за да го искористи секој момент од животот. Викала, тој клеца и клеца и му има текнато. Сега ќе видиш, морат притисокот на влез и на излез да биде исто, ќе ти го решам во равенка. Бернули. Дури тој е клеца да многу опасен. запиши на само момент еден, нарача овде каде Ро по Г. Ко некој, кој име на италијански врз, порно плюс глумец, Х. што заминал О, сега и висина имат. преку И океанот. висина имат. Значи притисок, брзина и висина по Г врз ро Значи Г. све има. Х. Ро по Г. Овде грешам нешто, кој имат учено ќе ме коригират, се извинувам, долго време не јам користено равенкава. Не, не, че. Али ако е преку призма на размножителен Аспект. субјект, аспект, има логика. О, бо, бо, бо. Ти си со кецов, дамава нека е со кецов, Не. немаме проблем со тоа, рековме. Таа може да е со тоа кецов. се само бројки, не, нема врска. Еден и два. И сега имаш на влез, на излез и од тоа ќе излези, од цевкава ќе излези дете, на пример. После да, тоа е веќе процес. Тука веќе други аспекти, тоа друга равенка е. Друга равенка е, да. Тоа е Навиер Стоксова. Човеку, те слушам овде, го слушам шо кажвит, P1 ропо Г Z2 врз 7, 24/7. Еве го. Разбираш? И седам вака и си викам, јас седам до него и јас можам да речам имам факултет Не, завршено. Напротив. Ова е срамота за машински инженер, шо Бернулиева равенка треба, ај, да, мислам, треба да ја знаат во сон. Факт и дека тоа е мој минус, е шо ова е една од основите в театар, шо е основа? Шо е основа в театар? Една од основите. Станиславски. Мислев темели на театарот ќе речиш, али сакам да речам. Сега на објектот или на субјектот? На глумецов. О, зашто актерот е театар, а не објектот. И зато ние и објекти и немаме, ме разбираш, зато што битно е глумец да имат. Пап ќе се собере, таму ќе го направи. Битно каде, може Ама, и да речеш ти, да седнеш со некој глумец 20 години, телевизија и да ти рече, на пример, јас на диалект си пичам. Еднаш ни рече, имаше некој такво нешто. Некој, како се викаат, некоја дебата, каде што требаше да ги чуеме новите реформи за децентрализација во културата и ние му викаме немаме објект прописен во Охрид за кој се бориме години уназад и се надевам не многу унапред, зашто ќе се оствари идејата. И типка, знаеш што ни рече? Па еве го имате антички театар во Охрид, може таму, нели? Може, може, но не и во февруари. Да. Зашто не идеш во Охрид во февруари? Ај нека не е февруари, ај нека е јули, 15 јули. Како се викат, Трета Горица. Оди направи на 15 јули проба на оние бетонине ондека. Не мора да е февруари, ајде. Ама течна ќе излези представава. Така да, тоа се тие моменти. Братуче. Ете, тоа е исто како што, ете, некој ќе ти рече, може ти на антички. Може. Ова за некој што имам, што ја згрешив, тоа на крајот некако не сум 100% сигурен како беше. Не, ропоге, тоа се константи. Речи го, ќе, она, да ме избоди. И во право ќе. Бернулијава да не ја знаеш. Утре ми идет да се запишам на машински. Мислам, ќе цвикнам, пошто методов го вежбам сега, што го промовиравме. Тодоровски Бернулиева, да, како не. Да. И на влез, еве со жена ми ја пробевме вчера, си работи, си капи, се Бернулиева, влез, излез, input, output. Да. Другото се е константа. Се е input, output. Исто тие море и со подкастов. Колку појке ние ќе дајме, толку појке ќе имат љубов од почитуваните гледачи. И ќе речат, еве, еј, ќе му речат и обратно. Имаш гледано Нитро Цвај? Немам. Е, да гледаш. Ете ти еден фан плюс. И сабскрајб и се. Исто и обратно, братучет. Колку појке тие ќе даат љубов, коментари, ова, она, толку појке ние вака ќе вјугиве, овие зупчанициве, ова ропоге одма ќе направит. Ропоге, ропоге. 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 Да, и Сомунов е тука. Леле, нумера треба да измислиме, ропоге. Fuck yeah. Ропоге. Раперски? Z2. А заш раперски? Па не знам како, а е оперски нека е ропоге. Input, output. Никој немат опера напишано за input, output и Бернулиева. Еј, звучит. Вечерба во Националната опера и балет. Со некој глас таков, ноќна програма на Радио 2, на пример, Македонско радио. Вечерва во 20 часот во Националната опера и балет ќе биде изведена познатата Бернулиева опера. Бернулиева опера. Опера, да. Под диригентство на? Под диригентската палка. Леле, леле. Дали она е, бе, брат, палка? Она диригентско, Стапчено? Тоа е палка? Тоа е стапче. Абе, го има нафрлено зборов, кога да речеш, на пример, еве под радио такси, ај, не е реклама, Мерцедес. Под педалата на патиката од Јоне. твои. Може да ве однесат кај сакате. Вие само ѕвонете кој да им е бројот таму. И за крај уште еднашка тежина да му дајте. Под патиката на газ, не. Под патиката на Миле. Бернулиева опера. Како бе него името измислено до сега? Бернули не е само затоа, знаеш колку други методи има според него. Се можеш да пресметаш. Тоа е, затоа викам, тоа е основа. Некој колега. И ако ме избоди со нож, ќе му речам: Фала ти. Фала ти. Ама колку ќе клајте инпут, толку ќе добиете аутпут. Аутпут, да. Зашто е равенкава? Зашто ќе му искрварам тука, ќе треба ме влечка до болница после, зашто сам не можам, да, со црева до. Варди што ќе правиш, колку даваш инпут, толку ќе добиеш аутпут. Јас може на памет не ја знам Бернулиева равенка, ама знам што е муабетов. Да, така? Да. Знам што се дешава, кој е принципот. Да. И така натаму. Братучет, мислам дека после Бернулиева равенка немам што да ти кажам друго, освен дека ти благодарам за оваа ценета информација која што ја внесе во овој наш подкаст. И овој ден ќе го паметам за секогаш и ќе го запишам и датумот и секогаш ќе ми излегуваат подсетник. Денот кога научив за Бернулиевата равенка, а верувам и нашите гледачи слеш слушатели. Заш некои слушаат, брат, дур си прават нешто по дома, неке не гледат сега цело време. Па и нема реално нешто многу што да се види, така да. Што сега за мене зборви? За мене зборувам. Не. И како ме мести. Значи, колку инпут, толку аутпут. Како да ти кажам, за да имат што да се гледат, треба да инпут. Разбираш? Да. Не можеш само аутпут. Јас само за мене, не, за мене, реално, еднаш да го видиш, доста е сад. Тоа е. За разлика, ај бе, за разлика, на пример, кој ќе видет Ноне, добро, не можеш да ја видиш баш Ноне, мој, не знам, некоја личност и ќе ти е поќе пати да ја. Ноне на која? Ноне, Нонеска, како се презиват, пеачка на. Не, не. Одамна не ја имам видено. Сега добро, а тука порастена е. Валјда. Леле. Тужба ќе стигне до ова, да знаеш. Вие за мојава низина да зборвите. Будали сте? Кој сте вие, море, нитро цвај? Кој ве прати вас? Мене, знаеш колку ме пратат? Навечер посебно. Ојде ова. Се мислев за Ноне, ме стаде во една длабока контемплација навлегов, зашто. Што не ти иста до вечер во уште? Не знаеш што ми текна. Знаеш што ми текна? Кога ќе рече, ај да ви е здраво, здрава и жива керката, на пример, кој тој се викат. И обично, за да ти возврати со исто толку инпут, аутпут да има тоа на Бернулиева равенка, ќе ти речи, ти му викаш, да ви е здраво и живо девојчето, керката, и тој ќе ти врати, за тебе една порастена. И тоа, но, не. Во смисла, вака окей е. Не, нема врска, шо. Ја завршуваме ова прекрасна деветта епизода со песната Вечна младост од Ноне. Или Мала гарава. Како, не знам, што си поштоваш. Господин Никола Братучет Силјановски, спонтан аплауз, е, кој што не просветли за Бернулиевата Ноне Бернулиева. равенка. Subscribe, like, share, се што ви сакат душичето. Коментари пишете слободно. И се гледаме. Колку инпут, толку аутпут. Едно порасната. Една порасната.